Денеска на мејлот на телевизија Кочани пристигна реакција од пратеникот Миле Левков од ВМРО ДПМН на прилогот, односно коментарот во вчерашната информативна емисија Дневник за целосното политичко затишје во постизборно Кочани во делот каде се споменува неговото име и наводите на новинарот дека од новите пратеници ни трага ни глас, односно дека не се појавиле во поплавените горни подлог и долни подлог. Во објавата во која се наведува дека од пратеникот Миле Левков нема ни трага ни глас и дека не се појавил во село Подлог, ве информирам дека е изречена сериозна невистина. Како пратеник и како човек бев присутен во Подлог за време на поплавите и тоа уште во утринските часови и за истото имав медиумска реакција. Реакцијата е пуштени снимки од телефон на кои се гледаат поплавени домови, дворови и улици, наша забелешка. За проблемот со поплавата го известив и Собранието на Република Македонија во репликата на седницата за избор на владата. Пиперот во Кочани и Кочанско во два наврати беше уништен. И тоа еднаш од град, а не може да биде осигуран затоа што осигурувањето беше поврзано со пријавувањето за субвенции кое што беше одложено со уредба на владата. За изнесените невистини дека нема никаква реакција од моја страна, очекувам демант на вашиот медиум на начин на кој е изнесена невистината. Завршена реакција. Од двата линка новинарот на телевизија Кочани на првиот можеше да види телефонски снимки од поплавата објавени на Facebook профилот на пратеникот, кои може да ги видат неговите следбеници, а на вториот неговата реплика во собранието во сосема друга конотација во која не се спомнуваат поплави, туку штети кај пиперот во два наврата. Од тука не го разбираме барањето за демант на начин на кој е изнесена невистината. Дотолку повеќе што реакцијата на пратеникот се однесува само на поплавата во Подлог, а наводите кои се однесуваат на протестите против загадувањето, неочекуваната појава на дуи во избирачките места на крајниот исток се изоставени. Инаку коментарот произлезе од револтираните реакции на поплавените подложени, кои додека екипата на ТВ Кочани снимаше, гласно повикуваа каде се сега политичарите да ни помогнат или им требаме само на избори, кога им требаат гласови. Телевизија Кочани во оваа прилика не сака да навлегува во другите сегменти на действувањето на политичките фактори во вакви ситуации, кога се сублимираат барања на поплавените, се дефинираат мерки за санирање на последиците, се договараат активности за надминување на состојбата, истите се објавуваат на медиумите и во зависност од роковите, на крај се анализираат резултатите од сето тоа. Затоа и за искуствата од функционирањето на пратениците стоим отворени за дебата во секое време.